Провокативни, безобразни, а во исто време и длабоко емотивни. Тања Кочовска, Весна Петрушевска, Ирена Ристиќ, три високопрофесионални дами на сцената во Виница ги разбиваа и најскриените табуа во женската интима. Повеќе од 60-тина минути зборуваа за својата интима, за забранетите интимни зони на телото на жената, за првите сексуални искуства, мајчинството, хетеросексуалноста, лезбејството, понижувањата. Според режисерот Нела Витошевиќ, претставата „Монолозите на трите вагини“ го отвора женското прашање и истата е збир од монолози на жени од различни социјални слоеви кои зборуваат за сопствените искуства, а пораката која допре до публиката е повеќе од јасна. Провокативниот наслов на претставата ја преполни салата во Виница. Покрај Виничани имаше гости кои дојдоа и од соседните општини. А после Скопје, Виница е првата општина во која Домот на културата „Тошо Арсов“ понуди едно несекојдневно и возбудливо задоволство за своите сограѓани.